Почитувани гледачи, добро утро. Започуваме со вториот дел од утринското издание Нов ден, во кој што најчесто имаме гости, а јас во пред крајот на првиот дел ви најавив од прилика за што всушност ќе разговараме. Така да, гостинка денеска во нашето студио госпоѓа Благица Димитровска, председателка на Сдружение Инклузива, Сдружение на лица со попреченост. Добро утро. Добро утро. Како сте во утро? Првим да ве поздравам вас и да ви се заблагодарам на поканата, но секако да ги поздравам и сите гледачи на телевизија К3. Благодари. Почитувани гледачи, ние одлучивме денеска да го започнеме разговорот со едно убаво прилогче кое што ќе ни каже многу што, ќе не запознае и вас и нас со она за што сакаме да разговараме денеска, а после прилогот ќе се продолжиме со разговорот во студиото. Преку проектот на УСАИД за практиканска работа и вработување на лица со попреченост, во кумановската компанија Доминос досега се вработени 4 лица, 3 со интелектуална и 1 лице со физичка попреченост. Оваа компанија се занимава со производство на месо, а има и свој ланец на ресторани, Баба Цана, Корнер и етно ресторанот во Кокино. Со вработувањето на лицата со попреченост и Домино се вклучи во активностите за надминување на предрасудите, изголемување на свеста кај јавниот и приватниот сектор за потенцијалите на лицата со попреченост. Заштитното друштво, кое што е наменето за производство на месо и преработки од месо со уместнати трајни и полутрajни производи, имаме 10 работени, од кои што 4 се со лица со попреченост. Си ги извршуваат своите работни обврски како и сите и ние што сме. Значи нема никаков проблем у тој поглед. Дури не им се не осеќа таа попреченост. Значи, сега нормално нивните работни места треба да се адаптираат, да се следат за да им биде полесно да ги извршуваат своите работни обврски. Меѓутоа, у поглед на работата, професионалноста си ги извршуваат безпрекорно своите задачи. Попримерни со работата си, ја ценат си, ја почитуваат работата. Значи, лицата со попреченост брзо ги совладаа сите работни задачи кои им беа зададени. Вредни, послушни и без проблем, значи ги прифаќаат работните задачи и мислам дека понекогаш се спремни за повеќе од задачи кои што им ги задавам. Здраво, јас сум Далибор Симоновски од Лопате. Имам 31 година. Овдека работам 5 месеци. Па моите работни задачи се да мерам грамажа, плескавица, зелјанче, ловачка и некои други работи полаки. Платата ја трошам веќином по дома да купиш нешто што треба за по куќа и така. Сите ме прифаќаат, сите ми помагат. Супер ми овде. Јас се викам Емин Зуков, имам 18 години, живеам во Куманово. Во куќа смо 7 души и чекамо дете. Со машина работам, пушту чварке. Па треба да се работа, треба плата, се треба работување, треба да се работи сам човек. Не треба да чека од некого да само нешто, треба да се мучи онда, треба да се работи човек. Јас сум Пешевска Ангица. Роден сум во Кратово. Сега живеем во Куманово. Сум одадена, а моето семејство сме сега баш двајца. Планираме понатаму да бидеме повеќе. Многу ми помогна проектот, за да се вработам. Бев пред 3 месеца невработена, ми се јави дали ќе сакам да работам во Корнер. Реков ќе работам. После отидовме, однесовме документи што требаше и за 2 недели ми се јавија да дојдем во Корнер на разговор со газдата и шефицата. Разговаравме. После 1 месец ми се јавија да почнам со работа. И ми е супер на работа. Во перална сум. Кога нема работа, во перална доаѓам тука во Којна како помошник. Со колегите се слагуваме добро. Тие ми помагаат, јас помагам на нив, да дружиме.
Си пиеме кафе заедно. Многу добро. Газди се супер, шефица исто и си ја сакам работата. Јас сум Зарковски момчил, роден во Куманово. Па јас тука работам, еве улица ова метам со овие просториите, бришам и у школу кога сам ишав, учители, професори, сите ме сака. Во Цигана сум работил 23 години. 4 години без работа беше и од тогаш идев по прифатно работив. Секој каде работив, секој ме фалеше зашто јас сум чисто кога работам нешто, чисто работам. Тука ми е многу добро. Ја ова работа сам треба многу порано да дојдем. Секоја компанија која што ќе вработи лице со попреченост може да ги искористи придобивките од Законот за вработување на инвалидни лица. Планираме да ги искористиме сите бенефиции што ги нуди државата по поглед на заштита, зашто ќе го зголемиме и бројот на вработени, и капацитетот на производството и се. Како се шириме со производството, планираме некои продавници да отвараме, ќе можеме тука да ги ангажираме. Покушаваме на секој начин да им објасниме на луѓето дека нема никакви предразуди, значи не можат да ги гледат на тој начин луѓето со попреченост дека не можат да ги одговорат работните задачи, се дури ви кажувам дека се подисциплинирани и попримерни на работа од другите. Лицето со попреченост веројатно не многу им значи вработувањето и за земање било каква работна позиција, бидејќи пред се социализираат, се чувствуваат битни во општеството, да работуваат сами за себе. Им препорачала на сите лица со попреченост да соберат храброст, да аплицираат за работа, затоа што тоа добро ќе влијае на нив, на нивното развивање, бидејќи тие секако се добри работници, послушни, вредни, не отсуствуваат од работа, секако чинат добро и за себе и за тие компании во кои што би работеле. Па би им порачал да не седат дома, него да излезат, да ги посетуваат овие предавања што се прават, семинари, дружења. Само им треба малце повише време за да се опуштат, за да се социализираат со другите луѓе. До мај 2014-та, преку проектот на УСАИД за практиканска работа и вработување на лица со попреченост, вработени се 55 лица. 232 се обучени за стратегии за барање на работа. Дводневната обука за предприемништво ја посетија 14 лица, а 130 представници од различни компании и институции се обучени за менторско водење на лица со попреченост. Приказната не завршува тука. Проектот е отворен за сите лица со попреченост и компаниите кои сакаат да се вклучат во проектните активности. Ете така, преубав прилог. Навистина кој говори многу за сите оние луѓе кои што сакат да разберат, сите оние луѓе кои што се пред се луѓе. И морам да го пофалам господинот Тони, кој што навистина превземал една многу убава и хумана акција. И ова е навистина дело на еден човек, кој што мислам дека секој бизнисмен би можел да превземе на себе одговорност како што господинот Тони го направил. Бидејќи ме трогна еден коментар на еден од вработените од лицата со попреченост кој вели јас сум требал порано да дојдам тука и порано да го работам. Навистина една многу емотивна изјава која многу говори и за лицето и за исполнетоста од лицето со попреченост која навистина се гледа задоволство кај луѓето кои со оноја убав коментар си пиеме кафе со колегите. Значи, постојано се чувствуваат неприфатени и отфрлени. А со вметнување во работна средина кај што има луѓе, да кажеме, кои што немаат пречки во развојот, нели? Навистина се чувствуваат прифатени. Тоа е она што всушност верувам и дека е еден од главните мотиви и на вас и воопшто на овие вакви проекти кои се навистина многу значени проекти кои што доаѓаат од УСАИД. Јас од прилика само малку сакам да прочитам еден дел, да се потсетам кој што и го имаше во нашата најава, но сепак
А проектот на УСАИД за практиканска работа и вработување на лица со попреченост ја поддржува имплементацијата на националната стратегија за правата на лицата со попреченост во Македонија и отаму има за цел да се зголеми учеството на лицата со попреченост во општеството со подобрување на нивните вештини за вработување преку обуки и практиканска работа, како и преку поддршка на лица со попреченост да започнат сопствен бизнис или да најдат работа. Проектот работи на зголемување на сензитивноста за потребите и правата на оваа маргинализирана категорија на македонски граѓани. Преку застапување на правата на лицата со попреченост, проектот придонесува за ограничување или отстранување на пречките заради кои на лицата со попреченост им се ускратува пристапот до целосно учество во општеството. Како и што споменавме и во прилогот, во рамките на проектот, кој функционира од август 2012 година, до сега се вработени 148 лица, а 12 отворија сопствен бизнис. Исто така 81 лица има реализирано практикански ангажман во различни приватни компании, јавни институции и невладини организации. За лицата со оштетен вид во 2014 е издаден и прирачникот за стратегии за барање работа на Брајово писмо. Тоа е всушност азбуката на лицата кои што се со оштетен вид. Така е. Така, прирачникот е издаден во соработка со училиштето Димитар Влахов од Скопје. Така. Значи, на сите активности кои ги реализиравме, а особено обуката за стратегии за барање работа, почувствуваме дека за лицата со оштетен вид многу малку правиме и не можат потполно и целосно да разберат нашата обука, не можеме да ги вклучиме во толков број колку тие што се. Затоа се одлучивме на овој чекор да го издадеме прирачникот на Брајово писмо. Прирачникот го имаме сите три канцеларии на УСАИД проектот за практиканска работа и вработување на лица со попреченост, значи во канцеларијата во Тетово, во Скопје и во нашата во Куманово, но го има и во училиштето Димитар Влахов за во тек на наставата да се обучуваат токму и за барањето работа, бидејќи од средните училишта овие лица директно одат на отворениот пазар на труд и ако не се подготвени, многу тешко се снаоѓаат. Така. Значи, добро, да, повелете. На обуките за барање стратегии работа, за стратегии за барање работа, ние ги јакнеме комуникацијските вештини на самите лица со попреченост. Значи, тие се обучуваат за пишување CV, мотивационо писмо, но и каде и како можат да најдат работа. Така. Исто така, во практичниот дел на обуките симулираме интервју за работа, бидејќи сега во поново време може да се случи секој лице 2-3 пати да оди на интервју, директно во разговор со работодавецот или назначено лице за вработување, така што лицата, како сите ние, многу тешко се снаоѓаат на интервју кога се во директен разговор со работодавецот. Но и директно посредуваме и на многу интервјуа одиме со лицата за да им помогнеме што полесно да се снајдат, но не само на лицата. И работодавците не знаат на кој начин и како да комуницираат со оваа категорија, бидејќи во категоријата на лица со попреченост спаѓаат лица со оштетен слух, со оштетен вид, со пречки во говор, со интелектуална попреченост. Значи, секој не знае начинот на комуникација како да го реализира со овие лица. Да се најде вистинскиот правилен начин. Така. Колку што можем да видам од прилогот, значи нема старосна возрастна граница. Има и помлади, и повозрастни, значи и мажи и жени. Така, значи овој проект е без дискриминација и по основа на попреченост и по пол и по националност. Имаме вработено веќе од сите видови на попреченост, од сите националности и машки и женски. Гледаме што поголем број да е изедначен од сите категории, но сепак категоријата на работно способни лица е таа што е во агенциите за вработување,
Оние што не се категоризирани им пружаме поддршка за да го добијат документот, тоа е основниот документ на мислење, каде што понатаму бараме работа и за нив. Веќе десетина лица кои ги идентификувавме во средните училишта во Куманово, а кои не беа категоризирани, им помогнавме и некои од нив се веќе и вработени. На другата обука што ја спроведуваме од овој проект е обуката за методологија за менторско водење на лица со попреченост. Ова обука е наменета за луѓето во компаниите. Значи, лицето кога ќе се најде во работната средина не може да се вклопи ако некој не му помогне, не му пружи поддршка. И затоа менторското водење е многу значајно, бидејќи менторот што го обучуваме како да ги креира работните задачи на лицето со попреченост, како да го следи неговиот напредок и му дава нови работни задачи, како да ја подготви реалната работна средина дека ќе имаат колега со попреченост и на кој начин да го прифатат. Значи, сето тоа го работиме со менторите. Во исто време им ги објаснуваме и законските поволности кои се дадени со Законот за вработување на инвалидни лица, за да можат да ги добијат бенефициите, да го прилагодат работното место на новиот работник и да го вклучат како секој друг. Значи, Законот за вработување предвидува бенефиции за заштитни друштва, тоа се каде што 40% од вработените се лица со попреченост, но и за редовни компании и институции. Значи, сето тоа кога ќе го знае, секој работодавец ќе пружи поголема поддршка на вработеното лице со попреченост. Така. Ајде да ве замолам, ако сакате да ми го појасните законот кој што го нуди владата како бенефиција за да вработи лице со попреченост. Така. Значи, секој лице кога ќе биде вработено во една компанија, но истите права ги добива и лице кое ќе започне сопствен бизнис. Добро. Значи, тоа се истите права. Значи, во нашата држава на институции, јавни предпријатија и редовни компании кои не се заштитни друштва, по основ на вработување на лица со попреченост, после 9 месеци од вработувањето добиваат 20 просечни нето плати во Република Македонија од минатата година. Уште од самиот старт на вработувањето со потпишување на договор на неопределено време, работодавецот се ослободува од плаќање придонеси за самото лице. Односно, мора да ги плати, но добива поврат од страна на државата. Исто така, ова го зборувам за редовните компании, добиваат и финансиска поддршка за адаптирање на работниот простор. Зависи од видот на попреченоста, тие средства се употребуваат лично за работното место да го адаптира. Дали машината е потребно да се адаптира или самиот простор, сето тоа го добива. Заштитните друштва добиваат и финансиски средства за опрема. Тие средства се во зависност од бројката на вработени лица. Значи, многу поголема сума, сета опрема што ќе ја купи, му ги наместува надоместува државата финансиските средства кои ги има потрошено. Се ослободува од данокот на добивка и данокот на имот. Значи, сите бенефиции ги користи тоа заштитно друштво. Во исто време и лицата без попреченост и за нив не плаќа придонеси. Значи, тоа се огромни средства, сето тоа го прави државата за да ги вклучи овие лица, за да си го најдат правото место на живење. Значи, за да може еден човек да живее нормално, треба да биде вработен, за да може да екзистира, да создаде семејство и да биде еднакво вклучен. Многу важно. Така, значи меѓу најважните човекови права е вработувањето. Точно.
Сега, рековте за вработување на лицата со пречки за компаниите и за заштитни друштва. Така, редовни ги компании, класифицирате. институции и Добро. заштитни друштва. Сега, дали работодавецот не е обврзан временски дека треба да го држи лицето вработено? Е обврзан. Е обврзан? Да. Секој работодавец ќе ги повлече средствата Добро. од државата Затоа што рековте ги вработува на неопределено време. на неопределено време има обврска најмалку 3 години да го Да го држи задржи во лицето компанијата. вработено. Добро. Ако не го задржи 3 години во компанијата, мора да ги врати средствата на државата. Добро, сега што после тие 3 години? Што се случува со истото тоа лице? Дали ги има следниот работодавец кој што сака ќе го вработи? Дали ги има истите услови? Значи, следниот работодавец, значи ако на самото лице му е второ вработување, Така. значи сето тоа е по законот за вработување на лица со попреченост, мора да чека 5 години Лицето? за да работодавецот Добро. за да ги добие средствата од државата. 5 Исто години. го следуваат, значи придонесите Значи, вака, при второто запослување, Така. да подсетиме на лицето, кај вториот работодавец, значи работодавецот треба да чека 5 години за да Така. ги добие истите средства така. кои што ги нуди нели државата. Добро? Така, значи на едно лице му се искористени средствата од првиот работодавец. Добро. Има работодавци кои ги држат до крај на работниот век. Добро, Самите лица, добро, значи да. има компании без оглед, но се случуваат различни нешта што компанијата го намалува бројот на вработени без оглед дали се лица со попреченост или не се. И кога ќе поминат 3 години го отпушта лицето, сега дали лицето само сака или самиот работодавец, во тоа не влегуваме. Добро. Вториот работодавец мора да чека 5 години за да ги повлече средствата. Затоа што се гледа да се избегне она отпуштањето на лица и само менување од компанија во компанија. Значи, после 5 години сепак ги добива средствата и за опремата, и за неговото вработување, и за, по сите основи, но затоа мора да поминат 5 години. Сега, мислам дека тука се случува тој вакуум меѓупростор што би рекли луѓето, да постои незаинтересираност за вработување на лицата со оглед на тоа што немаат повластици од државата. Значи, тука е оној простор кога не може да се вработат овие лица. На кој начин да се помогне тука за да се побезболно да се помине овој период, да им се помогне на лицата со оглед на тоа што нели многу е непријатно кога веќе не сака да те вработат со оглед на тоа што немаат пари од тебе. А како луѓето да работат? Како да им се како проект помогне? се залагаме што повеќе да не се гледа на бенефициите, туку да се гледа на способностите на самото лице. Бидејќи тој е работник како сите други и си ги извршува работните задачи, без оглед дали од државата следуваат некои бенефиции или не, имаме работодавци како пример кои не сакаат да ги користат тие средства што им следуваат по законот. Значи, повеќе од нив не се информирани. Значи, има мали фирми кои се добре дојдени овие средства, но има и поголеми фирми кои воопшто не сакаат да разговараат за бенефициите, ги вработуваат лицата. Сега вработувањата зависат од нивното образование, од нивните вештини, од способноста на кое работно место и во која компанија може да работи, но имаме голема бројка и на оние кои веќе се искористени средства кои се вработени. Така. Значи, од сплет на околности зависи состојбата во компанијата, зависи и вработувањето на лицето. Сепак и ние, како без попреченост во наводници го кажувам тоа, не можеме секаде да работиме, не можеме се да работиме. Сигурно. Секој спрема своите способности. И можности, образование и услови. Така, значи се оно што би одговарало. Ние помагаме без оглед дали е со искористени средства или без, веќе имаме голема дата база на лица со попреченост и на компании. Кога ќе се пружи можност, кога ќе побара работодавец
работник од нас, веќе тоа се случува бидејќи долго време работиме на темава, ние се информираме за се што го бара работодавецот, ги повикуваме кај нас лицата од нашата дата база, кои мислиме дека можат да се вклопат на тоа работно место и го праќаме на интервју или одиме директно со него, па може би неколку пати. Подоцна следиме што се случува, дали некој е веќе на работа, дали напредува, имаме лица што и напредуваат во компаниите, но за жал има и што веќе останале без работа, сега дали е фирмата во стечај или намалува бројка на вработени како технолошки вишок, но има и што самите лица почувствува дека не може да одговорат на работното место и се повлеко, но не застануваме и бараме друга работа. Да, според можностите. Добри, јас предлагам тука некаде да направиме музичка пауза, да се одмориме малку, после кое што продолжуваме со разговорот. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Приближно 15% од целокупното светско население
или искажано преку бројки, повеќе од 1 милијарда луѓе во одреден момент од својот живот ќе живеат со некаков вид на попреченост. Лицата со попреченост се уште невидливи за општеството. Овој проблем е особено забележлив кога станува збор за нивно вработување. Јас сум Благица Димитровска, регионален координатор на УСАИД проектот за практиканска работа и вработување на лица со попреченост. Мојот мотив за работа со лицата со попреченост е токму мојата животна приказна, бидејќи сум родител на дете со попреченост. Јас сум Петар Меловски, оперативен директор во Млекара Здравје Радова. Нашата компанија брои околу 350 вработени. Оваа фабрика во Куманово има 105 вработени, а лица со попреченост имаме овде во Куманово едно. Јас сум Мартин Стефановски, имам 20 години и работам во Здравје Радова. Брат ми има 25 години и се вика Зоран Стефановски и не работи, никаде не работи. Мајка ми сега зима пензија зима и јас му помагам нешто за трошок нешто. Сега одам прво на вработување, работам на пакувам урда, правам тасни, правам кутии и капаци собирам. Целта на проектот на УСАИД за практиканска работа и вработување на лицата со попреченост е зголемување на можностите за вработување преку обуки за стратегии за барање на работа, пишување резиме, подготовка за интервју и обуки за започнување на сопствен бизнис. Крајната цел е овозможување на независен живот на лицата со попреченост. Мартин го запознавме во средно техничко училиште, бидејќи со проектот остваривме една убава соработка. Обуките кои ги одржуваме, луѓето од училиштето ни праќа лица со попреченост. На една од обуките Мартин беше присутен и беше земен кај нас во канцеларијата на УСАИД на пракса, на практична работа. Во тој период го обучувавме за основните работи кои треба да ги има едно вработено лице. Со овој проект се запознавме преку поканата од регионалната канцеларија во Куманово. Бевме учесници на сајмот кој беше прекрасно организиран, имаше голема посетеност, многу фирми од овој крај се представија. Истражувањата покажуваат дека лицата со попреченост демонстрираат надпросечна работна посветеност. Овие лица на работата гледаат како на непроценливо богатство. Мартин, освен што е добар работник, пред се е добар човек, мислам дека одлично се прилагоди. Нашите луѓе од раководниот кадар овде, како и другите со него што се колеги, одлично го прифатија и мислам дека и ние добивме добар работник, а тој доби добра работна средина. Работен и си земам плата. Платата ја првата ја потрошив, си купив точак, купив нешто за јадење, за трошак и за облека и за сметки и плаќам и за колегите ме научија да ходиме заедно на јадење, водиме и одиме на пауза. Ми помагаат колегите, све ми помагаат на мене. Тешката не ми е тешка, работа ми е добра. Многу се усреќам, многу сакам да работам. Нема да можеме да ги промениме општествените ставови преку ноќ, но веруваме дека набрзо ќе бидеме сведоци на големо подобрување во однос на конкурентноста при вработувањето на лица со попреченост. Апелирам до сите компании, пренесувајќи го нашето искуство со нашиот вработен, да се отворат за лицата со попреченост, бидејќи во нив добиваат лојални и добри работници. Еднакви права на лицата со попреченост на пазарот на трудот. Ние можеме многу.
Ете така, се враќаме повторно во студиото. И навистина, гледајќи го овие приказни, не верувам дека било кој од вас би го оставиле рамнодушен. Било кој од вас не би што велат, нема да проработи чувството на човекот, емотивноста и сето она што нема да не покрене, да на било кој начин можеме, ако не друго за почеток, да ги сослушаме овие лица, да ја слушаме нивната приказна и верувам дека секој кој што е на било каква позиција може да помогне, на било каков начин. Ја слушам приказната на момчето, Мартин, мислам му беше името, така? Првата желба му било си купил велосипед и потоа плаќал сметки дома. Која е приказната на ова момче? Така, значи, лицата со попреченост се едни од најсиромашните во нашата држава. Покрај попреченоста што ја имаат, значи повеќето од нив родителите се невработени, особено на она категорија кои се со потешка попреченост, барем еден од родителите мора да се грижи за нив, но има и семејства каде што и самите родители имаат некаков вид на попреченост и се со член на семејство со попреченост. Мартин потекнува од социјално загрозено семејство. Значи, во прво време немаше ни документ дека има попреченост. Му помогнавме прво да го добие тој основен документ за да ги оствари правата од социјална заштита, бидејќи на него му следува посебен додаток до 26 годишна возраст, без оглед дали е вработен или не. Но ниту семејството, ниту самото лице не ги знаеше своите права. Значи, прво работевме во тој дел. Го земавме во нашата канцеларија еден месец на практична работа, за да научи како да се однесува утре на работното место, да го почитува работното време, бидејќи и на тоа треба да се работи. Нема толеранција дали си со попреченост или без попреченост на работното место, каде што треба да работиш и да оствариш профит за да земеш платата која ти следува. Во исто време Мартин го оствари правото, почна да ја добива надокнадата од посебниот додаток, ние му баравме работа. Одржавме саем за вработување во Куманово, каде што поканивме поголеми компании кои не се заштитни друштва, кои до сега немале вработено лица со попреченост и дојдоа компаниите во директен контакт со самите лица и видеа дека и тие се исти како нас, дека можат да допринесат за компаниите. Надпросечна работна активност покажуваат изјавува господин. Повеќето работодавци, а тоа го кажуваат секојдневно на нас во разговорите што ги имаме со нив, дека се први доаѓаат на работното место, дека последни си одат, ги извршуваат послушно работните задачи, а ретко когаш остануваат на боледување, иптен да не може да отидат на работа, што не е случај со лицата без попреченост. Сигурно. Така, се пријавуваат доброволно за прекувремена работа, иако работодавците не ги држат прекувремено, сепак тоа е лице со попреченост, но сакаат да работат. Тоа го кажува она што ние секојдневно го зборуваме, дека тие не учат на некои хумани вредности. Јас го зборувам ова затоа што имам возрастен син со попреченост и научив безрезервно како сакаат овие лица, како пружаат љубов и колку се трудат да ги извршат сите задачи што им се зададени. Значи, покрај тоа што работодавецот добива вреден и послушен работник, другите работници, негови работници добиваат мотив за работа. Значи, секој кој е во контакт со лицето со попреченост е мотивиран за да биде продуктивен работник.
И затоа, без оглед на видот и степенот на попреченоста, лицата можат и сакат да работат, бидејќи работното место нормално му обезбедува најпрвен екзистенција во животот, но тука е и социјализацијата, контакт со другите лица и чувството на еднаквост и припадност е многу значајно за секој човек. Точно. И сега, ги кажавме сите оние убави работи, сите оние убави човечни дела од компаниите, од работодавците и од снимките кои што ги видовме. Но постојат и оние лоши примери, како и секаде што постојат, од вработени кои што не се со пречки, кои што навистина немаат разбирање, кои немаат човечност спрема лицата со попреченост, со оглед на тоа. Значи, тие лица нели треба, како и обуките што ги поминат, но си треба време за да се навикне на новата работна задача. Од друга страна, тоа се лица со попреченост, значи имаат пречки кои што се во таа категорија кај што се. Значи, дали ќе работат, да кажеме, малку побавно, дали ќе им треба простор и време за да ги сработат одредените обврски за подолго време, одошто лицата кои што не се со пречки треба да се има разбирање, но постојат и луѓе кои што немаат човечност, кои тоа едноставно не го разбираат, кои навистина на еден многу груб начин се однесуваат од тие лица. Верувам дека имат и такви примери, верувам и дека и се случува такви примери да има. И верувајте, се можам да разберам, но чувството за хуманост не можам да разберам кај тие луѓе кои немаат пречки. Сакам да апелирам до сите работодавци, до сите оние луѓе кои што имаат било каква можност. Имаат компании, имаат продавнички, имаат било каков објект кој што функционира како работен објект, да вработат овие лица, бидејќи навистина лицата со пречки можат да внесат една многу, како да ви кажам, сасвим нова димензија на гледање на работите. Со оглед на тоа, кога ќе видите на каков начин тие знаат да уживаат во животот, верувајте, ние таков начин тек треба да го запознаеме. Со оглед на тоа, на какви вредности, на какви работи се радуваат и уживаат и посветуваат внимание, верувајте дека навистина ќе имате сосема нов поглед на животот. Со оглед на тоа што вие и самите рековте дека имате синче, така да многу убаво ви е познато сето тоа и знаете и на кој начин да им придете и на кој начин да комуницират и што се може да пружат и што се може да донесат, да дадат и да ве запознаат со нивниот начин на гледање на животот. Со оглед што лицата со пречки во развој се такви какви што се велат, Господ така ги создал и мора да го живеат тој начин на живот. Не значи дека ако веќе се казнете велат да живеете на таков живот, зошто ние да не им помогнеме? Со кое право сме ние за да ги им судиме на лицата и да ги окривуваме и казнуваме за тоа што имаат пречки? Нели, човечноста е тука за да им помогнеме. Така, значи, лицата со попреченост во другите земји, поразвиените, не се гледаат како лица со попреченост, нити се нарекнуваат со било кој термин, туку се гледа во пречките во околината, кои го невозможуваат пристапот до образование, до вработување, до нормален живот, до посета на културни настани, сето тоа. Значи, секој лице има недостаток, без оглед дали е со попреченост или без попреченост. Ако не му е создадена пристапна околина, тоа не може да живее нормално. Тоа се случува и со лицата со попреченост. Различноста, физичката различност од нас другите, кај некои лица создава конфликтни ситуации и сожалување кон оваа категорија на граѓани. Јас како личност не сакам никој да го сожалува, ниту моето дете, ниту пак мене, но се случува тоа. Значи, самата различност, самата појава, се уште постојат предрасуди во нашето општество. Така. Иако работиме многу на разбивање на предрасудите, многу тешко оди, верувајте, секоја различност е тешко прифатена. Затоа се случуваат
и дискриминативни односи и во компаниите, и на улица, па дури и во потесното семејство. Ова го зборувам од лично искуство. Значи, на крај останува лицето само со своето семејство, затворено во еден тесен круг. Тука мора да зајакне семејството и да се бори за правата. Така. Не само на својот член, туку и своите права. Бидејќи семејството останува без основните човекови права, кога ќе си затворен во 4 зида, секако настапува еден период каде што повеќето се разболуваат или не дај Боже заминуваат од овој свет од сите стресови што ги преживуваат, а не се криви ништо за тоа. Така. Значи тука се повеќе медиумот ја врши работата како вие денеска. За подигањето на јавната свест на сите нас ни е потребна вашата подршка. Медиумите се основната алатка за подигањето на свеста и разбивањето на предрасудите. Се почество вакви емисии, каде што можеме да вклучиме со своји изјави и лица со попреченост, би биле едно подигање на јавната свест и вклучување во општеството. Сигурно. Ние сме тука и секогаш сте добродојдени за вакви разговори и се надевам дека со текот на емисиите ќе повикаме некои од лицата со пречки да поразговараме со нив, кои што веќе работат, веќе се вработени. И има многу убави примери во кои што видовме една млада дама кои очекуваат бебе, рекоа дека значи животот се оди сосема на еден нормален тек и како што и рече госпоѓа Благица, не треба да ги сожалуваме точно, бидејќи тоа сожалување се гледа во дали во однесувањето, дали во разговорот. Значи едноставно треба да ги разбереме. И прифатиме. Што велат, многу е важно да ги прифатиме и верувам дека многу им значи со тоа што и ги гледаме рамни на нас. Значи и тоа се рамни луѓе што се на нас. Сега што имаат одредени пречки, па има и многу луѓе кои што немаат пречки во развој, па не ги сакаме во наша околина, нели? Значи едноставно не ни одговараат некои луѓе. Така да имаме право да избереме со кого нели ќе работиме, комуницираме и дружиме. Тука некаде е крајот на денешното издание. Има уште многу работи кои што треба да ги кажеме, кои не можеме се во една емисија, но се надевам дека ова ќе не бидне обврска и на нас и на вас да ги зачестиме овие емисии, ако не повеќе, барем еднаш месечно, да се дружиме вака, да имаме што да размениме, да видиме докаде сме, да видиме докаде е проектот, да вклучиме некои од лицата со пречки, да го угостиме во студиото, да поразговараме и да на било кој начин да ја потикнеме јавната свест, што рековте, велат во прилого, општествената свест не можеме да ја промениме, точно е, но секој од нас може. Секој од нас може на било кој начин, а многу е важно за почеток барем да пробаме. Барем да пробаме и тоа мислам дека е почеток на секој успех. Така, значи секој може да допринесе кон подршка на лицата со попреченост да го остварат било кое право. Значи секоја компанија има работно место каде што може да работи лицето со попреченост. Сите ние да се заложиме, нема да има вакви предрасуди. Сите ќе живееме сретно. Значи посебно внимание, јас сепак пак бих нагласила, да го отфрлиме сожалувањето, да ги прифатиме лицата такви какви што се, да им овозможиме вклучување во нашата локална средина и понатаму во општеството. Значи, кога ќе биде прифатено во локалната средина, лесно ќе се вклучи во другите општествени токови. Ние како проект работиме во 9 општини. Нашата канцеларија, значи целиот североисточен регион, Штип, Свети Никола и Пробиштип. Без оглед во кој град сме, институциите се отвараат кога ќе им објасниме зашто се работи и како треба тоа да го правиме. Имаме голема поддршка од институциите, тоа се општините, агенциите за вработување, центрите за социјална работа.
Значи, вклучени заедно кога работиме, тука се и медиумите што ги поддржуваат сите наши настани кои ги организираме. Затоа до сега се е постигната толкава бројка на вработување на лица со попреченост, тоа се 160 луѓе веќе вработени, од кои 12 започна собствен бизнис. Имаме во повеќе градови што допрва ќе отворат собствена компанија, веќе е започната процедурата. Значи имаше еден повик од владата и од UNDP, каде што се добиваат средства за да отворат собствен бизнис. Одржавме обуки за самовработување, каде што им помогнавме да направат бизнес планови, да научат каков е финансискиот менеджмент кога ќе биде собственик на компанија, како да ги рекламира своите производи или маркетинг, и се надеваме дека наскоро ќе се пофалиме во вашата емисија дека имаме нови лица кои започнале собствен бизнес. Така. Заборавиме да ја кажеме обуката за креативни вештини, од кои обуки може да излезат и нови самовработувања. Тоа е преработка на рециклирана хартија и производство на еколошка хартија, од која се прават разни креативни производи, честитки, визит карти и се друго. Значи веќе имаме спроведено 3 такви обуки, каде што се вклучени 55 лица. Тие обуки гледавме што повеќе да ги спроведени се во еден дневен центар, каде што лицата се водат како работно неспособна категорија на граѓани, за да ја подигнеме свеста и за таа категорија. Во Сдружение Садакаја во Куманово, каде што поголемиот број се албанска националност, за да не бидат изоставени по националност. И сега пред некое време е одржана обука во средното училиште во Скопје, средно специјално училиште Светина Охридски, каде што учествуваат 20 учесника кои набрзо ќе прослават матура и ќе излезат на отворениот пазар на труд. Ете така. Рековте не заборавивме, ништо од ова не заборавивме, едноставно немавме време се да кажеме и се да се пофалиме со оглед на тоа што со оние активности кои што се случуваат во врска со лицата со попреченост, ние доста се трудиме да ги покриеме медиумски, да ги објавиме и за креативноста. Мислам дека имавме некои прилози, нешто што се случуваше пред, да кажеме, некој период. Така да, во секој случај ние ќе бидеме тука и ќе бидеме во текст со се онаа што се однесува до вас, до вашата работа, до случувањата, и очекуваме соработка и од вас да ни известувате се што се случува, за да бидеме во тек, за да можеме, ако не повеќе, на еден ваков начин да дадеме наш принос. Така, благодарам што се понудите, не повикате да ги доставуваме сите нови случувања. Еве во најава е прирачникот, кој е прилагоден на разбирлив начин за и оние лица кои не можат да го разберат она наше изразување комплицирано. Така. Едноставен прирачник кој со слики и со едноставни реченици го објаснува патот до вработувањето на лицата со попреченост. Значи, штом ќе биде готов, ќе ви известиме, но ќе добиете и кај вас да имате како прилог во било која емисија. Ќе организираме 3 јавни дебати во април месец, потоа следи во мај месец секако еден саем за вработување на лица со попреченост, и се што ќе се случува ќе бидете известени на време. Текодно ќе бидеме известени. Јас ви благодарам на вашето учество, ви пожелувам успех за се она што како ќе се случува. Ќе се дружиме, ќе разговараме и ќе ги известуваме и гледачите, ние ќе бидеме во тек. Благодарам. Благодарам и на вас, и сепак една кратка порака до сите компании да ги отворат вратите, да имаат барем едно лице со попреченост вработено, ќе допринесат да се почувствуваат овие лица како вредни и корисни граѓани. Така е. Јас само на крај сакам да кажам, а тоа се зборовите на еден од соговорниците кои што ги видовме, а тоа е Мартин, кој што рече ние можеме. Само тоа нека ви е во главата и само тоа нека ви
нека ве потикне да проработат вашите срца со пораката дека тие можат. Ви благодарам на вашето внимание, почитувани гледачи, доколку не успеевте да не следите до крај. Нашето репризно издание оди утре во пополнените часови со почеток од 15 часот и 10 минути. До тогаш ви пожелувам убав и пријатен ден.